претеници, почитуван заменик министер. Колега Чаракчиев, внимателно ве слушав и не можам да се согласам со вас дека во нашите изминати говори политички сме напаѓале, сме давале политичка конотација на сето она што сме го излагале. Имам забелешки на повеќе места од вашиот говор. Велите дека треба да се стави крај на производството на вишок на тутун од предвиденото. Значи, оваа година или треба да се води сметка за вишокот на произведен тутун од предвиденото. Оваа година има произведено 25 милиони, значи реколтата изнесува 25 милиони килограми тутун, а на дозволеното на годишно ниво на производство на ситнолиснет ориентален тутун во Република Македонија се движи од 24 до 33 илјади тони тутун. Што значи дека ние имаме само, како што рековте, 3 до 4 милиони килограми или 3-4 илјади тони тутун произведено повеќе од предвиденото. Меѓутоа и во законот стои дека од објективни причини или од погодни климатски услови може да се деси да надмине производството за таа некоја 3-4-5 илјади тони тутун. Меѓутоа сега морате да се согласите, бар во моето излагање, а и во излагањето на колегите, стоеше дека, а и самите рековте дека од тутунските комбинати Далија табак и Орбита табак поради нестекнувањето на банкарските гаранции и покрај склучените договори не можат да ја остварат обврската према тутунопроизводителите за договорите што ги имаат склучено. Тоа се некаде 800 тони тутун. Земајќи во предвид, значи не е таа некоја голема разлика на, ние како што знаеме скратено да кажеме, вишок на тутун од договореното, а и овој тутун ради несклучените банкарски гаранции кои што не можеле да ги направат тутунските комбинати, се најде решение, значи да се пренасочат и овој откуп да го врши тутунскиот комбинат Прилеп. Меѓутоа, во текот на самиот откуп имаше низа неправилности и се уште ги има, ради тоа што од 20 дена пред завршувањето на званичниот откуп на реколтата 2019-2020 година, само 70% од тутунот е откупен. Не е ни почнато да се откупува овој вишок од 3-4, колку е точно тамо, некаде стои и 5 милиони килограми или нека е 3-4 илјади тони тутун. Не се знае ни по која цена, дали прво ќе се откупи, по која цена ќе се откупи, дали ќе има субвенции. Значи, сите ние и дали уопште ќе се откупи. Тутунарите, тутунопроизводителите се плашат дали уопште тој тутун што преостанува ќе биде откупен или ако биде откупен тоа ќе биде за некоја багателна цена, ради тоа што во изминатиот период имало случаеви на откупните пунктови каде што воопшто не се отварале кутиите да се види квалитетот, класата на тутунот, а биле враќани на некои тутунопроизводители по 50 кутии тутун. А рековме дека, значи, ние само го пренесуваме гласот на тутунопроизводителите, нивните барања, а рековме дека и тие се против тоа да се цени тутунот према 5 ливчиња земане од кутијата. Него треба да се цени и целата количина, целата маса на тутун во кутијата. Државата е таа што треба да обезбеди пласман на тутунот. Државата е таа што треба да го штити домашното производство, да го штити и од државните бизнис интереси надворешни, од картелското здружување на откупувачите. Значи, тука
Ако сакаме да го задржиме, јас и во моето излагање зборував, ако сакаме да го задржиме тутунопроизводителот, ако сакаме да го задржиме земјоделецот да остане во нашата земја, треба да му овозможиме услов. Значи, субвенциите не се за да се формира цената, субвенциите се дават да му се помогне на производителот, на земјоделецот во фазата на производството на производот. Ради тоа што ако субвенцијата влезе во формирањето на цената, во тој случај државата му помага на откупувачот, никако на тутунопроизводителот. Исто така имаше и во нашите излагање, а и во вашето излагање велите дека заради пандемијата на глобално ниво се намалува откупот на тутунот, а и се намалува производството на тутунот, Јас имам едно обично прашање, јас не сум пушач, меѓутоа, дали заради пандемијата се намалува цената на цигарите? Ако се намалува откупот, производството на тутунот, дали ќе се намали заради пандемијата цената на цигарите? Исто така, рековте дека во квалитетот на тутунот влијат и климатските услови. Да, и тоа е земено во предвид во производството на тутунот, меѓутоа се знае дека колку и да е паднат квалитетот на тутунот, сепак ние имаме тутун кој што е со висок квалитет, ако земеме да го споредиме со тутунот кој што се увезува од Бугарија и од Албанија. Значи не зборуваме за тутун увезен од Грција и од Турција, каде што тутунот е многу квалитетен, а исто така тука треба да се направи и да се стави акцент на тоа дека од купувачките комбинати треба да им се дозволи увоз на тутун само на тие што произведуваат цигари. А кај нас увезуваат тутун и тутунските комбинати кои не произведуваат цигари. А за цената и за состојбата на откупните места не треба да зборуваме, за тоа зборуваат самите извештаи по порталите кои што ги даваат тутунопроизводителите. Се поголеми се огласите за продавање на машини за садење на тутун, машини за нижење на тутун, трактори. Тоа значи дека земјоделецот планира веќе да не произведува тутун, а тоа се голем број на луѓе, голем број на фамилии, каде што сега, ако се откажат од тутунопроизводството, државата треба да најде работа за тие луѓе. А пошто свесни сме колку може да се најде работа, тоа значи дека сите тие луѓе ќе ја напуштат државата, ќе ја напуштат Македонија. И тогаш нема да има на кого да даваме субвенции, нема да има за кого да се грижиме. Благодарам. Благодарам и јас. Контрареплика, господинот Чаракчиć.